Балерини влегат во езеро и перфекција на пируетите. Априли лили. Крис Джерико против Американецот кој одгледува кафе. Се разбира, Кофи Кингстон. Дали кафето на Кофи е појако од гелот на Крис Джерико? Вечерва во 20 часот на А2 телевизија. Дознајте вистината заедно со Томче и Џако. Може да ме порудате, меѓутоа со мене го имам најголемиот и најопасниот скечер од WWE Raw. Специјално за вас интервју за сите македонски фанови широм Македонија. The Big Show, the Big Show. Hello. How you doing? Very nice. You know, I got this guy who's standing in front of me with a big smile on his face, like everything is great, and he just bothers me. But what happened with Vickie Guerrero? And Vickie Guerrero, I think, honestly, I think Vickie Guerrero. Do you still have feelings for her? I have a lot of feelings for Vickie. I mean, you know, I was good friends with Eddie. I was very happy that Vickie was a part of WWE for a while, and I think Vickie made a personal decision to, you know, take care of her kids. He was right. Have a great, great, have a great fight. Thank you. Tonight and smack. And I will do that. Thank you very much. Thank you very much. Have a good day. Thanks for the interview. Thanks. Have a great day. Bye, guys. Вие, вие гледате, вие гледате. And then do it. You can't do it. Don't have the tongue for it. I'm not good enough to speak Macedonian. I'm sorry. But this is the Big Show. You're watching A1 TV. Don't miss it. Сабота вечер, Ladies Night, Колосеум, фул. Неколку од вас, ево ги ќе прашам, дали сте прочитале нешто од шпанскиот писател на проза и поезија Дејв Батиста? Што сакате да добиете за 8 март? Останете да видите што одговоривте. Дали си имаш прочитано нешто од шпанскиот писател на проза и поезија Дејв Батиста? Не. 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 Жал случај, не. Дали знаеш кој е Дејв Батиста? Да, наравно, Батиста, не. Многу повеќе не кажувате отколку што кажувате. Колку само за информација, Дејв Батиста е скечер. Вие со 8 спрема 0. Ево, Томче нешто таму бара тајм-аут. Те нешто ќе им каже тој. Ајде, екипа тука. Аха. Што е со топка? Добро. Вие стоите под кош еден и уште еден. Овој играч поаѓа наваму, се враќа после пак назад. Кој? Му подава на овој. На овој? Овој прави пас, сите мисле дека ќе шутне, он му прави пас на овој. Овој? Овој атакува на кош и го дава. Ете, видовте каква тактика има Томче, значи игра со двајца играчи, тој и овој. Не тој, туку он. И покрај тоа што постигна шест поени, не прими ниту еден поен. Значи, 6-0 за поскоците, екипата која што за прв пат застапува во оваа лига и за прво заврши 20 спрема 7. Шакил, ама од нашиве? Од нашиве? Никој. Никој, немаш. Дали сакаш ли вашиот тим да биде шампион? Да. Да. Мислиш дека има шанси да направите тоа? Може. Да. Гледате утакмица, што мислиш дека ќе направите против играта? Ќе тепам. Ќе тепате? Сигурно? Сигурно. Зашто сега знаете како е се. Не, да, да, ама подготвивме кош. Да, ама подготви, само им даде некој кош и да дадат. Да. Да, е супер. Гледам ти домашно имаш у рака, нешто ти се трудел, дај да видиме што е, како е. Да го прашам нешто Ивце Пивце. Ајде да слушнеме. Ивце Пивце, дали е вистина дека во цртаниот филм Попа омилен лик ти е Перо Ждеро? Да. Не знам, Ивце, треба да одговориш на прашање, луѓето те идентификуваат со некој. Да, точно, мене ми е омилен лик Перо Ждеро, затоа што е. И Коложек Дамјан постигна два поени, значи оваа четврта четвртина беше многу израмнета, 2-2, но Средреј, кој што постигна еден кош. Ова е веќе пред почетокот на четврта четвртина, 18. Честита победа, дечки! И победивме зашто бевме подобри и повеќе го трениравме го чекорот. А, двочекор дека сте тренирале, повеќе за тоа сте тепале. Супер. Следната утакмица тренирате трочекор. Да видиш, прашај го Саша, трочекор, видиш како се куца на трочекор. Со среќа и следната утакмица пак да тепате. Чао. Двочекор, трочекор, не знам, четворочекор, ништо не ги учат. трагедијата? Не знам. Не знам. Не знам. Марко си пуцали. Имаш помошник еден, помошник два. Ќе заврши, ќе реши. Еве, после толку бодрење, да видиме Јовче што ќе направи, еден натпреварувач од публиката. Постигнува кош, си добива Монте напиток, Монте Дринк. И вториот избран од публиката си доби исто така Монте напиток. На полувремето беше овој многу интересен натпревар. Еве ги првите кошеви за Делфините. Еве гледате, публиката на почеток е доста смирена, го следи натпреварот многу интензивно, него топче со тапанот. 88 кај Карамелите постигнува кош Булатовиќ Слободан во оваа прва четвртина. Првата четвртина заврши со 4. Еве го видовте Јовчевски Дејан, кој што на два пати погоди слободно фрлање во оваа втора четвртина. На спротивната страна Димитриевски Милан постигна два поени, добува и два поени. И веќе пуштам публиката да реагира на овој резултат. По, да, по. Така си Марија Сајновска, јас сакам да ве известам уште една информација до вас. 9173. Што би желел пред тебе? Успешен човек. Успешен човек, што би желел? Успешен човек, ето. Томче, ти си. Е, и ти. Овдека Сандра. Сандра. Ѓорѓиева. Ѓорѓиева. Да. Како се? Пет. Од центар. Многу слабо ве слушам. Центар. Од центар. Не слушаме. Не слушаме. Центар. Центар. Да. Конста, малку само чекаш. Сега ќе се слушаме. Е, да. Што жере според тебе, е? Што жере според него, е? Новиот Дедо Мраз од Болма Коњари. Сега вратете ми ја гледачката, вратете си направам муабет. Здраво, за кого? Добро. Дали ти се допадна некој од претходните предмети? Од Спорт Квест, од претходните, не знам дали ја пуштивте Ареа. Се уште не. Уште не се бива додава Маја Грозановска Планчева, Денка пред малку заврши и Георги Крстев. Ај, just. Што се десува волку рано, бе, што не идете дома, спиете, бе, видите само 10:10. Лежете дома, одмарете. Морало да доаѓате волку рано. Ах. Оф, оф, оф. Ај, кога веќе сте тука, добро ви утро. И сега, што ќе правиме? Одја? Не, толку да не брзаме. Да не брзаме то. Опа, некој ми остави ваква, се сетил на мене некаде. Ава. Охо. Здраво. Ало? Кој е на телефон? Александар Лали. Кај си, Аце? Е, тука. Добар си? Ти кај си, бе? Не сум. Болен си, бе, бра? Болен, а. Аха. Не сум бил арен, што се вика. Аха. Арен не сум бил. Ти како си, арен ли си? Да. Добро. Океј, ти си расположена. Скокни, скокни, не! Ти си расположена? Добро, супер, нема бегање. Да. Слушај, и Сузан. Слушај, слушај, седум дена, ало, два, шо бре, добро. Ја, седум дена добив за 20. Почекаме таму. Пет другар. Како се префрламе, моите раце тврдо створени. Е, сега вака. Сонце, од грецкото не пееш? Не. Не. Радикално не. Двајца и Здраво, ова е точно на пладне. И денеска треба да кажеме информација што се случува, како се случува во градот денес. Само ќе кажеме дека понеделник и нема. Понеделнички во Скопје изгледа работава одмараат уште од викендот. Да. Ги средат импресиите од од поминатиот викенд. Да, и ќе ви кажеме само дека во 10 сат денеска на споменикот на Мајка Тереза имаше свеќе, годишнина од што? Се одбележуваше годишнината од раѓањето на Мајка Тереза, нели, која што е всушност родена Скопјанка. Денес над Македонија се раѓа ново сонце на слободата. Македонците се борат за Томче, песнава кој за тебе кружат муабети. А? Па да, многу, ја ќе ти рачунам, можеби дека многу било деца. Второто прашање, каде е скриен светиот грал? Што никој не може да го најде. Каде што никој не може да го најде. Да. Ау, ова стварно е скриено, бајги негде. Мили сме и супер сме. Да. Значи, е мил. Кој прв примети кај тебе? Мислам, кој прв те виде на телевизија? Кој прв ме виде? Чекај, прво, клучното прашање. Да. Откако да сниме сме дома, кога отидеш, што им кажа на своите? Што им кажа на моите? Да. Па ме гледа на телевизија. Не вика, па кон те снима? Па, да, нормално. Колку поени ги деле нашите одбојкари од Final Four? Четири. Грешка, не беа четири, беа. Блиску беше. Во секој случај, си зема награди, не се секира за тоа. А така, секоја принада што имате на имейл адресата, пратете ми ја, ние ќе разгледаме, ќе видиме дали ќе усвоиме. Поздрав за кого сега? Ало? Кој, ало? Златко на да. Златко на телефон. Ти дали имаш некоја примедба? Не. Немаш. Ти знаеш ако е на ме... Абе, синија, токму така. Ајде сега. Ајде сега, излегува на море и на кое море? Значи, кој град излегува, дали ајде за ББ Бути море? Со дедо мен, на кое море? Помош.